Министер, благодарам за репликата. И повторно ќе кажам, лажете. Знаете зошто? Знаете ли зошто, министер? Заради тоа што, немојте да бегате како што бега премиерот. Не, министер, ќе ме послушате, бидејќи јас имам факти за ова што го зборувам. Дали се повикувате на сите регулативи овдека? Дали се издржани регулативите овде? Во овој закон, како што треба, бидејќи регулативите на Европската Унија велат за енергенси, за организирање и поврзано со електричната енергија. А каде овде, во овие регулативи, во овој закон, се повикувате вие на маркети прехрамбени и солидарност на нив ќе се воведува? Друго, под став Ц рековте многу убаво и го прочитавте сега. Ја ве разбирам, пратеник треба да критикувате, но не и да кажете невистини и да навредите. Никогаш во живот, никогаш не сум лажал тука. Значи, во законот, редот 5, членот 5, каде се повикувате на регулативите, се невистинити. Јас за тоа ви реков дека лажете и одговорно стојам на тоа дека лажете во овој закон. Затоа што регулативите се такви какви што се. Благодарам, колешке.